Во сабота на 11-ти, како што е веќе информирана јавноста, со огромно задоволство можеме да ја најавиме првата премиера на НУЦК, Народниот театар Антон Панов од Струмица, „Умри машки“, од познатиот италијански комедиограф Алдо Николај. Беше огромно задоволство и провокација да се работи на еден текст кој може да има повеќе слојни читања. Работејќи со многу прекрасната екипа која даде еден силен максимум во реализација на овој проект, тоа е Танкица Стојанова, Ѓорги Трајков, Никола Костадинов и Коле Китанов. Тоа е актерска екипа со која го понесе главниот терет на овој проект во концептот режисерски, кој се трудев да биде пред се реален, чист и многу јасен. Текстот дава огромни можности за актерска игра и секогаш сум се трудел актерската игра да биде доминантна во сите проекти, затоа што публиката и актерот кога ќе се спојат заедно, тогаш таа фузија на чувства се преточува и проектот живее. Беше огромно задоволство да се твори со овие талентирани млади актери кои веќе се со сериозен театарски багаж зад себе, со многу претстави, на еминентни места имат играно и се надевам дека ќе биде и провокација за публиката да дојде да го проследи овој театарски чин. Ја играм улогата на Ева, жената, како лик, таа може да кажам дека е една жена која што сака да биде сѐ како што таа си замислила, без разлика на ситуациите кои што се случуваат, си го прави нејното и сака да го постигне тоа што го постига на крајот. Како цел процес може да кажам дека сум благодарна што сум дел од една таква екипа, екипа која што секој актер би посакал да биде дел од неа. Со цела таа ситуација која што имавме работа за време на празници, пред празници, по празници, во овие услови во кои што работевме, без разлика на ладното и сето тоа не не сопре да ја направиме премиерата, една премиера и претстава која што верувам дека ќе допре до публиката. Еве, после успешната 2019 година, 2020 ја почнуваме со првата премиера од сопствени средства. Го одбележуваме јубилејот 40 години работа на нашиот колега Кире Ѓоргиев. Се надевам дека ќе имаме добар продукт, добра претстава. Не се сомневаме ниту во актерите, ниту во режисерската постановка на Кире. Сакам да кажам дека годинава исто така имаме амбициозна година, сакаме да направиме повеќе проекти од минатата година, сакаме да одиграме повеќе претстави и се надевам дека ќе успееме во тие намери. Еве, почетокот тоа треба да го докаже, да го каже и се надевам дека ќе имаме успешна 2020 година во театрот.